вчерашната трагична сторија што Сител ја објави за опожарениот дом на семејството Додеви, во текот на денешниот ден помош пристига од сите страни. Хуманоста на граѓаните и на институциите не изостана и овој пат. Први на помош пристигнаа министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и градоначалникот на Кратово Мите Андоновски. Од страна на Министерството за труд и социјална политика веднаш ќе биде обезбедена еднократна парична помош која што првично ќе му се најде на семејството за да ги задоволат своите итни потреби во висина околу 30.000 денари. Тука се и претставниците од Црвениот крст кои што ќе обезбедат пакети кои што се специјално наменети за вакви случаи на опожарени куќи и семејства. Најосновно е прво да помогнеме со градежен материјал, да може да се покрие куќата, за да може после во неа да се одвиваат другите градежни работи и за неколку месеци да се обезбедат услови семејството повторно да се всели во оваа куќа. Ќе помогнеме и со градежен материјал и финансиски во рамките на нашите можности. Петчленото семејство со три малолетни деца е корисник на детски додаток. Единствен вработен е таткото Зоран. Семејството од Приковци во текот на оваа работна недела помош ќе добие и од Кратовскиот центар за социјални работи. Донации подготвуваат и женските организации на ВМРО-ДПМНЕ и Социјалистичката партија, а ќе се вклучат и учениците од двете кратовски училишта. Домот повторно ќе се изгради, а најважно е да се вратат насмевките на лицата на Михаела, Дарио и Николчо.